На ден пред 1 април, денот на шегата, во Крива Паланка низ централното градско подрачје се одржа дефиле под маски, на кое учество зедоа најмалите од детската градинка Детелинка, како и од пониските класови од Основното училиште Јоаким Крчовски, додека учениците од Основното општинско училиште Илинден првоаприлската забава ја организираа во училишниот хол. Разбирливо, најрадосни на овој датум се децата во костимите на мали принцези и пирати, пчелички, цвеќиња и бубамари, клоунови, доктори и вештерки, ликови од животинското царство, групно маскирани штрумфови, птици и ликови од цртаните. Освен тоа, не почестија и со своите шеги. Ко докторка. А кажи ми, дали знаеш да кажеш шега? Тивко, тивко, шега не, црвен облак, цвезди се, дрвјата на корзо одат, сончиња за раце водат. Кажи ни, во што си маскирана? Во Елза. Априлина. Добро, во што си маскиран ти? Во Бетман. Во што си маскиран ти? Зоро. Сонот мал панала кал, кал, рибна пожега што. Деда, деда, еве види, жирафата над глава ми лета, а слонот скокила во креветот шета. Во што си маскирана? Во вештерка. Во принцеза. Со помош на родителите, како и учителките кои им помогнаа со идеите околу групните маски, основците и оваа година ја пренесоа својата порака за поразнобоен и позабавен свет.